Компанијата Facebook лансира платформа Изборен информативен центар со цел на американските гласачи да им овозможи без потешкоти и да ги следат и учествуваат во предизборните активности пред председателските избори во САД што ќе се одржат во ноември. Платформата ќе им овозможи на гласачите лесно да се поврзат со Facebook и со Instagram и лесно да дојдат до сигурни информации за работата на изборните единици, како и да избегнат изложеността на лажни информации, соопшти Facebook. Select show video. Новиот коронавирус при рутинска контрола е пронајден во пилешко месо увезено од Бразил, соопштија денеска кинеските власти. Вирусот во вторникот е пронајден во примероци на замрзнати пилешки крилца, соопштија локалните власти во јужниот кинески град Шенсен, кој во близина на Хонг Конг. По откривањето на вирусот, видно се тестирани лицата кои биле во контакт со контаминираните производи и нивните близки. Локалните власти истакнаа дека тестовите на сите биле негативни. Бразил е најголем светски производител на пилешко месо, но и втора земја по САД најпогодена од пандемијата. Кина, каде првпат се појави COVID-19 кон крајот на 2019 година, во голема мера ја искорени епидемијата според официјално објавените податоци. Во заеднички извештај на УНИЦЕФ и Светската здравствена организација се вели дека повеќе од 800 милиони деца во светот немаат услови да ги мијат рацете на училиште. Насоките за продолжување на работата на училиштата за време на пандемијата на коронавирусот потенцираат дека е неопходно да се воведат санитарни и хигиенски мерки со цел да се намалат шансите за ширење на инфекцијата, а се препорачува училиштата да обезбедат услови за редовно мијење на рацете. Во извештајот се предупредува дека во 60% од земјите кои се најтешко погодени од коронавирусот, училиштата немаат основно санитарни услови, а 3 од 4 училишта немаат основни средства за мијење на рацете уште од почетокот на пандемијата, што значи дека во 818 милиони деца широм светот во своите училишта немаат основни услови за мијење на рацете. Повеќе од половина од децата лишени од основни средства за хигиена живеат во Африка. Иако скоро 70% од училиштата имаат вода за пиење, 584 милиони деца широм светот немаат вода за пиење во своите училишта. Ова важи за Африка, особено Етиопија, Нигерија и Конго, додека околу 350 милиони деца немаат никакви санитарни услови во своите училишта, се вели во извештајот.